Dragi prijatelji, dragi neprijatelji, dobrodošli u moje to novo video. Danaska se družimo s jas, Izabela Pan. Juhu! Kako što možete da primijetite na moje to lice, ima dosta golem umor i podočnjaci. To je bideki danas konačno je iskričivme našata prekrasna kuća, kako što gledate. Дидот е зелен, бидејќи Петар Пан е зелен и изгледа како сопа на 3 месечно бебе. Само што не седи бебе, седи 18 годишен во. Нема везе, нема везе во денешното... во денешно видео сакам да ви прикажам една споредба помеѓу Балканот и Соединетите Американски држави. И се надевам дека ќе ви се допадне, доколку ви се допадне, ве замолам да притиснете subscribe, like, share, доколку не ви се допадне, турете dislike и не седете на мојот канал. И тука YouTube ми мава копирајт. Зошто? Затоа што имам песни од познати личности, не титкари. Како и да е, без разлика што ми имам на копирајт, јас сепак решив да ви го објавам видеото, односно да покажам да, сепак да ја објавам таа споредба, но бидејќи не можам на YouTube, ќе можете да ја погледнете на мојот Facebook профил Изабела Пан со латиница напишано, на латинска поддршка се зема. Фоловнете ме таму, ладнете ме таму или како и да, и можете да ја погледнете таа споредба. YouTube, зошто ме имам на копирајт, значи зошто пиздати ме? Е, да не се зајбаваме. Да не се заебаваме. Ви благодарам уште една што го следите мојот канал, доколку ви се допадне мојот канал, моите видеа, ова видео, слободно сликнете. Тиснете subscribe, like, share, а доколку не ви се допадне, тогаш нема да ви биде допаднато. И не стиснете dislike, вајде. Како и да е. Нема некоја преголема филозофија, се гледаме во следно видео. Муа!